Добра вечер. Европскиот совет одлучи за вооружување и инвестирање во војната одбрана индустрија да одвои 150 милиарди евра до крајот на 2030 година, соочена со руската агресија врз Украина и стравот од зголемување на апетитите на Русија кон Запад. Унијата својот спас да ја одврати Москва од такви намери го гледа во зголемување на вооружувањето и рестартирање на сопствената војна индустрија, што пак воедно може да се смети како одговор на изјавите на американскиот претседател Доналд Трамп дека ќе ги повлече своите трупи од Европа. Но каде во приказната за вооружувањето на Европа се наоѓа Македонија? Дали е таа на половина пат меѓу поголема безбедност од ваквата одлука на Европската унија и новите економски параметри кои се поставуваат во Европа со вбрзгување на милиарди во војната индустрија и трошоците? Има ли таа ресурси, индустријски, човечки или некаков друг потенцијал да биде конкурентна во трката на Европа да потроши милиарди да се вооружи себе си и Украина, или бавниот економски развој и неконкурентноста на македонската економија ќе и пресудат да биде само наблюдувач на заживувањето на одбранбената економија на Европа? Ова е темите за кои ќе разговараме вечерва со моите две гостинки. Ана Крстиновска од мојата лева страна, председателка и основачка на Естима. Добра вечер. Добра вечер. И Славјанка Петровска, поранешна министерка за одбрана и актуелна пратеничка во собранието од редовите на СДСМ. Инаку, веднаш ќе започнам со една друга тема, која не ја најавив, но е денеска актуелна, а тоа е резолуцијата која донесе бугарското собрание во врзано со Македонија, во кое се наведува дека таа не одстапува од она што е договорено, поточно од консенсусот од јули 2022 година постигнат во Европската унија, договорот потпишан со Македонија во преговарачката рамка, и дека за неја неприфатливи се било какви обиди, цитирам, во рамките на форматите и институциите на Европската унија за повторно преговарање, за обиколување или игнорирање на елементите од веќе постигнатите договори. Резолуцијата е изгласана со 194 гласа за, а дојде на предлог на пратеник од Има таков народ. Првото прашање, госпоѓо Петровска, ќе го упатам до вас. Дали ова значи дека иницијативата на председателот на Европскиот совет Антонио Кошта, која стигна пред околу 2 недели за седнување на Македонија и Бугарија за време на самитот на Хаг со посредство на Европската унија, дури се зборуваше премиерот Мицкоски, рече дека би сакал да бидат поканети таму и представници на НАТО, да се изнајде значи решение за проблемот. Дали овој предлог и ова иницијатива на Антонио Кошта може да ја сметаме за клинички мртва, со оглед дека се уште нема информација од Брисел, дури ни од официјална Софија, дали е прифатена или не иницијативата, но според ова што го направи бугарското собрание, тешко дека нешто би можело да се помести. Или имате можеби поинаку мислите дека сепак се има простор да се направи нешто? Јас мислам дека Европската унија се уште не се откажува од земјите од Западен Балкан, особено не од Република Северна Македонија, од нашето пристапување во Европската унија, без оглед на тоа колку тоа на моменти наведом изгледа далечно или дури некогаш и невозможно, токму заради ваквите однесувања. За мене, како политичар кој сака да биде прагматичен, ова ваква позиција на бугарскиот парламент е несватлива, но од друга страна, ако ја следиме претходната нивна реторика и претходното нивно однесување, е очекувано тоа што тие го направија токму во престрат на оние најавени активности, особено средбата која вие спомнавте во Хаг. Јас сакам да верувам и да бидам оптимист дека таа средба ќе се случи, затоа што тоа ќе значи поместување напред. Бугарија реално, без оглед што и да донесе во парламентот како резолуција, како став, за жал нема што да изгуби, бидејќи таа е веќе дел од Европската унија. Меѓутоа Република Северна Македонија за жал и во овој период веќе губиме и можеме само уште повеќе да изгубиме. И јас мислам дека сега е моментот кога нашите политичари и политичкото лидерство во државата ќе треба да покаже прагматизам и да покаже мудрост, која што е неопходна и е суштинска во овој момент, за да може да се одблокира овој процес и да продолжиме понатаму. Сметате дека председателот на Бугарија Радев или премиерот на Бугарија ќе оди спротивно на резолуцијата на собранието
и сепак би седнале на маса, бидејќи од искуството досега и секогаш се повикувале токму на резолуциите носени во Бугарското собрание, кога сакале да оправдаат некоја своја одлука или одстапка која не сакале да ја дадат, дека Бугарското собрание одлуката на пратениците е тај дека они мора да ја почитуваат. Сметате дека ќе одат против оваа резолуција? И јас не мислам дека ќе одат против, но тоа не значи дека не може да седнат на маса. Затоа што јасно се позициите кои ги има бугарскиот парламент и тие не се разликуваат од она што досега и го изјавувале. Меѓутоа мислам дека тоа е тој да кажам ајде исчекор кој треба да го направат двете страни, и претседателот Радев или премиерот, зависно тоа кој ќе присуствува на самитот, и од наша страна високиот представник, мислам дека претседателката Силјановска ќе биде, кои што се да речем сега сите очи вперени во нив да го направат тој исчекор. Знаете како, сите ние, особено кои што сме биле или во иднина и пак ќе бидеме на одредени политички важни позиции во државата, сме на тие позиции во даден момент и јавноста, граѓаните од нас очекуваат да превземеме и товар. Сите ние сакаме да ги слушаме долгите аплаузи кои ни се даваат кога имаме говори или кога ќе постигнеме некој успех или ќе го кажеме тоа што граѓаните го очекуваат од нас, меѓутоа особено за оние кои се во највисоката власт во државата е потребно да се има визионерство и храброст да се донесат некои одлуки тогаш кога им е времето. Госпоѓа Крстиновска, очигледно е дека Бугарија, барем пратениците во Бугарија, не прифаќаат каква и да е форма на продолжено дејство, бајпасирање или дополнување со нов протокол на она што е веќе договорено во 2022-та, поточно нов протокол во рамки на договорот за добро соседство, бидејќи тоа беше една од идеите која беше пласирана од претседателката на Македонија, дека можеби решението би можело да се бара во потпишување на нов трет протокол и така да се бајпасира она што е веќе договорено. Какви се опциите пред Македонија за продолжување на процесот? Од кога зборуваме за отварање на кластерите или продолжување на преговорите? Резолуцијата во Бугарското собрание во основа не е ништо ново, само една реафирмација на бугарската позиција дека имаме јасни договорени, подпишани насоки како треба да продолжиме и дека очекуваат од нас да ги усвоиме уставните измени. И во овој момент нема алтернатива за тој процес, значи ние можеме да го продолжиме патот кон ЕУ, односно да продолжиме со преговорите само доколку ги усвоиме уставните измени. Затоа веќе не мислам дека треба да бидеме наивни или да мислиме дека имаме било каква алтернатива освен усвојување на уставните измени. Меѓутоа, она што треба да се направи е секако да се продолжи тој диалог, поради тоа што од Бугарија доаѓаат различни позиции, различни гласини, дека уставните измени не се крај на процесот, туку дека се само почеток и дека Бугарија будно ќе следи се што ќе се случува кај нас по различни теми кои што се од нивен интерес, пред се националните малцинства и така натаму, и дека во некој следен момент би можеле повторно да не блокираат. И токму поради тоа неопходно е, суштински е да имаме некаков диалог на највисоко ниво, меѓу претседатели, меѓу премиери, и понатаму тој диалог да продолжи и на техничко ниво, на сите нивоа, за да изградиме, да почнеме да градиме доверба меѓу двете страни. Затоа што само со доверба и со натамошно решавање на сите потенцијални нови препреки во процесот, ние можеме да се осигураме дека уставните измени ќе се направат и дека процесот после тоа ќе продолжи непречено, односно дека не би било веројатно дека ќе добиеме следно вето од Бугарија. Така што понатамошни решенија очигледно е дека ќе треба да се бараат во постојната преговарачка рамка, да се бараат креативни решенија како работите што се веќе подпишани во протоколот да не станат нова пречка. Меѓутоа во овој момент единствен начин за деблокирање се уставните измени. Кој би можел да даде такви гаранции, ако знаеме дека бугарската страна, тоа е официјално и од претседател, дека такви гаранции едноставно не може да се дадат. Тогаш кој би можел да даде такви гаранции? Не може никој да даде такви гаранции, поради тоа што не е само Бугарија, секоја држава членка во ЕУ има можност да не блокира во некоја фаза. Но кога зборуваме за билатерални прашања, тие се точно секоја држава земја членка може да блокира ако смета дека назадува земјата или не спроведува како што треба, но кога зборуваме за билатерални теми или идентитетски теми, тука дали може да очекуваме било каква гаранција со оглед на она што се случува во Бугарија?
Апсолутно нема друга гаранција освен диалог со Бугарија, воспоставување на добри односи какви што доликуваат меѓу две држави и да се обидеме на тамошните прашања да се решаваат тековно. Клучната препрека ќе биде историската комисија и тоа што извештаите од оваа комисија ќе бидат предуслов за секоја меѓувладина конференција и понатаму. Меѓутоа токму тие се телата каде што треба да се создаде една клима на доверба и пријателство за да може да продолжат преговорите и да нема нови условувања. Госпоѓа Петровска, ако ова го стави во контекст на оно што се случува во моментот во Европа, и последните неколку неуспеси, кризата со која значи е соочена, зборувам за безбедносната која доаѓа од војната во Украина, последните неколку неуспеси да се постигне приближување и постигнување на некаков договор меѓу Русија и Украина, еве за понеделник е закажана нова средба, но до сега се покажа дека и во Анталија и претходно дека не завршија, дури не ни почнаа како што треба, уште помалку завршија со некаков резултат. А воедно и забрзаното темпо со кој се движат другите земји кандидати, дури и подбутнувани што побрзо да ги завршат процесот на преговори за да се заокружи таа политика на Европската унија за проширување. Ако Македонија остане во ова статус-кво какво што е, што може да очекува, ајде не на краток рок, но на среден и на подолг рок, ако не го завршиме ова во догледно време од 5 години? И јас мислам дека одцепувањето или оддалечувањето, да речам, од оваа група на земји од Западен Балкан кои потенцијално би можеле да бидат наврго дел од Европската унија, нашето оддалечување мислам дека ќе биде, ајде да не кажам некој строг збор, погубно, меѓутоа мислам дека нема да биде во корист ниту на државата, уште помалку на граѓаните. Зошто? Затоа што секојдневно, ние сега една друга слика, гледаме и зборуваме за тоа колку ние сакаме да ги задржиме граѓаните овдека во нашата држава, особено младите, дека сме против тоа тие да се оцелуваат и да ја бараат својата среќа, својот пат некаде надвор. Меѓутоа во суштина, кога ќе видите, најголемиот број од нив заминуваат во земји членки на Европската унија. Ако ние не се обидеме да политичките препреки ги надминеме, и затоа реков дека во одреден момент тие кои што се наоѓаат и наоѓаме, па и ние како пратеници во собранието на одредени позиции мораме да носиме одлуки. Одлагањето на носењето одлуки не става само во многу полоша позиција од тоа што сме биле претходно. И тоа е примерот ако сакате да го гледаме и со промената на уставното име. Ако веројатно претходно сме биле попрагматични, сега зборувам како држава и тогаш оние кои биле на позиција, веројатно би прифатиле тогаш некои подобри решенија ако имале храброст. Но за жал понекогаш политичката калкулација за сопствениот рейтингот на партијата, на власта, владата и така натаму се става во преден план, а во втор план или малку подоле се става она што е интересот на државата. И јас често пати го кажувам тоа, ќе го повторам и денес, никому не било лесно да прифати промена на уставното име. Но денеска е многу полесно да зборуваме, па вклучително и за оно што ќе ни биде и следна тема, а тоа е за европската безбедносна политика, за нашето учество, она што ние можеме да го имаме како корист од позиција на земја членка на НАТО алијансата. Верувате изјавите кои денес ги давав, па кои јас ги давав како министерка за одбрана, денешните министри во владата ги даваат, е многу поедноставно и полесно кога ги даваат од позиција на земја членка на алијансата, а многу поинаку ќе беше ако не бевме дел од таа алијанс. Истото ќе биде и со Европската унија. Ние сме географски на ова тло. И ние и стратешки, барем сите политички елити изјавуваат дека сакаме да бидеме дел од Европската унија. Ако граѓаните не поддржуваат нас како политичари, дека ни ја даваат довербата за да бидеме дел од Европската унија, тоа ние тогаш треба да го направиме што е можно побрзо, за да практично ги решаваме и оние други проблеми кои се напластени во државата. Процесот на европска интеграција, практично, јас и така го гледам, не само кон решавање на политички прашања, или ова како што е со Бугарија, туку напротив, она што го има и во планот за економски раст, кој што е многу практичен би рекла и се фокусира на теми кои не засегаат сите нас и се надвор од границата. И тоа е во суштина тоа што Европската унија ни го дава и таа придобивка. Особено оној начин на најнов механизам, ајде да го наречам, исполнување на делот од тој план,
Она што ми се значи па додавање или достапност на фондови и така натаму е она што треба нас да не биде дополнителна мотивација како држава, особено се разбира на владата. Госпожа Крстиновска, Македонија е сепак дел од неколку процеси регионални кои треба да го обединат, да го оформат како единствен пазар за да биде покомпетентен и за да може побрзо да се вклучи во економијата, европската економија, европскиот пазар, бидејќи политички сите се тргнати натака, но економски малку заостануваат. Но може ли тоа да го компензира како дел она што Македонија ако остане надвор од целиот тој процес на пристапување, ако другите заминат, дали овие проекти регионални може да го надокнадат она што ќе го загубиме кога другите ќе влезат во Европска унија, ние ќе останеме надвор? Ако зборуваме дали може да ни бидат утешна награда за процесот? Да. Веројатно така би требало да го сватиме. Тоа утешна награда ако останеме надвор од процесот на пристапување. Меѓутоа јас едноставно како некој што 20 години веќе работи на тие процеси, не сакам ни да си помислам, ни да си замислам дека може да ни се случи, дека може Албанија и Црна Гора како држави кои што се најнапред во процесот да станат држави членки до 2030 година, а ние да останеме овде каде што сме после толку години. Значи сите овие други процеси се осмислени, замислени да бидат како некаков преодна етапа кон членството во ЕУ. Има држави кои што се одлучиле да бидат држави членки само на единствениот пазар. Тука ги имаме Норвешка, Исланд, Лихтенштеин. Меѓутоа нивна била одлуката да не го продолжат патот. Ние го имаме патот кон заедничкиот пазар, кој што би требало понатаму, и тоа е нашата стратешка цел, да не одведе кон членство во Европската унија. Во овој момент, да, веројатно најпаметно е да се фокусираме на тоа што ни е реално достапно, да ги насочиме административните напори кон процесите потребни за усогласување со европското законодавство неопходно за членство во европскиот пазар, меѓутоа не би смееле таму да застанеме. Во услови кога имаме администрација која што е максимално демотивирана, администрација која што години работи на членството во ЕУ како некој процес кој што ние се уште недостижен, барем во овој момент, самата обврска да работи на десетина поглавја кои што се поврзани со заедничкиот пазар, ќе биде до некаде поттик и мотивација да се направи нешто што ќе биде конкретно придобивка за граѓаните. Европскиот пазар опфаќа некаде околу 1/3 од вкупното европско законодавство, така што и самото усогласување со тој дел од законодавството ќе биде чекор напред и ќе обезбеди некакви конкретни придобивки. Веќе ги видовме роамингот во Западен Балкан како дел од тие процеси, членството во единствената платежна еврозона, меѓутоа реално ќе има уште повеќе придобивки за компаниите. Меѓутоа за да можеме да ги користиме тие придобивки, ние мораме да поработиме на тоа што кажавте, на економските аспекти, на јакнење на конкурентноста на нашата економија, на нашите компании, за кога во моментот кога ќе станеме дел од европскиот пазар, тие да можат да ги искористат придобивките, а да не бидат потиснати од поконкурентни компании од ЕУ. И исто така со членството во европскиот пазар ние мораме паралелно да работиме на тие темели или fundamentals, односно владење на правото и сите тие предуслови за обезбедување на правна сигурност, за борба против корупција, за добро управување. Така што ако сумираме, овој процес има потенцијал во овој момент да не даде поттик, да го работиме она што треба за членство во Европската унија, меѓутоа никако не смееме да се задоволиме со тоа како цел сама по себе. Тука ќе направиме првата пауза за реклами и потоа почнуваме или продолжуваме со она што го имаш и подолга најава, поточно стратегијата на Европската унија за заживување на војната индустрија и вооружувањето. И
И почнуваме со нас за што се случи пред неколку дена во Брисел. Европскиот совет поточно го изгласа фондот за безбедносна акција за Европа или SAFE на англиски скратено, со 150 милиарди долари кои ќе се трошат на вооружување, инвестиции во војната индустрија. 65% треба да бидат од европско тло, од европски земји, 35 е дозволено да не се, но сепак снима многу клаузули, многу услови, но малку ќе појасниме и малку ќе видиме што тоа може да значи за Македонија. Госпоѓо Петровска, 150 милиарди вака изгледаат многу пари, но се работи за 27 земји членки. Тука се земјите од ЕФТА, од Европската економска заедница, земјите кандидати, земјите каде има стратешки договори Европската унија, каде можат да учествуваат, сепак водечки ќе бидат носители на проектите се земјите од Европската унија, без нив нема да може. Ќе биде ли ова доволно на краток рок да ја осамостои Европската унија како воена сила, независно од американската поддршка? Дали ќе биде доволно за да се пополни тој јаз кој настанува, може да настане со евентуално, нели, ако Америка каже, како што и најави Трамп, дека нема да интервенира во одбрана на Европа, дека Европа е време да се брани сама? Ваквите планови кои излегува, да речам, на брзина откако претседателот Трамп почна да ги дава изјавите околу можно повлекување на прво на силите американски од европско тло, па понатаму и во поглед на неговото гледање за тоа во рамките на НАТО која земја колку троши, можам слободно да кажем, и неговото незадоволство, кое може би кај одредени земји е и оправдано, бидејќи тие го немаат постигнато оној 2% од 2% од GDP-то, од брутодомашниот производ, кој е став кој е договорен уште во 2014 година. Очекувано беше Европската унија да се јави со своја реакција, односно план, доколку се во ова би било вистина, како Европската унија ќе изгради својата одбранбена стратегија, односно како ќе ја зајакне одбраната, што е најважно. И веројатно ова што го донесуваат е резултат на се ова што го зборуваме и за жал се уште факторот кој исто така е важен, а тоа е актуелната војна или војниот конфликт во Украина, кој покрај сите обиди кои што се прават за негово решавање или барем запирање на војните действија, за жал гледаме и сведоци сме дека Русија секојдневно тоа го прекршува и продолжува со, и тоа можеби и со поголем интензитет на воени напади. Она што дали е сега ова доволно, веројатно да не забораваме не само за Европска унија, туку и за Украина, дел од ова ќе оди за Украина. До 2030, бидејќи не се многу години во прашање, 5 години се, мислам дека ќе биде доволно за да може и одбранбената индустрија да одговори. И тоа е исто така клучна работа, затоа што едно е да го имате фондот на средства, меѓутоа многу е важно и да можат капацитетите на војната индустрија да одговорат, да и го спорачаат она што ќе биде побарано. За Република Северна Македонија ние се наоѓаме во една специфична ситуација, меѓутоа би рекла и поволна. Дали имаме капацитети како воена индустрија да учествуваме во овој пазар? За жал не. Меѓутоа со поддршка од државата, која што ќе биде неопходна во овој дел, мислам дека може да се создадат такви капацитети и да бидеме дел или да земеме дел од овој колач, меѓутоа неспорно ќе биде дека ќе мораме да продолжиме со процесот на модернизација и опремување на нашиот одбранбен систем, на нашата македонска армија, па дури да речеме и да го забрзаме тоа темпо, иако сме планирале тие, бидејќи веќе сме над 2%, мислам дека 2,14% е за оваа година. Блиску до 2,2. Да, тогаш сметам дека ќе треба малку со позабрзано темпо. И сега, тоа за Македонија е малку специфично, дали тоа ќе значи, бидејќи сме свесни за нашиот буџет државен зборувам, тоа ќе треба малку да се донесе една стратегија на ниво на Министерство за одбраност, одбранбен сектор, каде ќе треба да се разработи стратегијата за паметна одбрана или smart defense, каде што одбраната ќе може и да допринесува сама во тој буџет и на тој начин практично да ги надополнува оние капацитети кои се неопходни. Ваква носење на ваква стратегија по мене има и една друга порака, а тоа е испраќање порака и кон она земја која во моментов престанува закана за Европа, а тоа е Русија, дека ние сме подготвени да го
со забрзани чекори да го зголемиме капацитетот на нашиот одбранбен систем, зборам како Европа, за да може да одговориме на евентуална некаква закана реална, односно некакви действија. Според некои проценки на Европа ќе бидат потребни, на Европската унија или Европа, околу 10 години за да може комплетно самостојно да одговори, поточно да создаде одреден механизам кој сега на пример го има како заштита од НАТО, бидејќи 23 земји членки на Европска унија се членки на НАТО. Значи за само осамостојување ќе бидат потребни околу 10 години. Дали со вакво темпо на трошење или како што велите самата индустрија да може да го постигне, бидејќи не се работи само за рестартирање на индустријата, туку и за нови вложувања во војната индустрија, значи и нови погони. Дали ќе биде доволно со оглед дека Русија на пример, која со оглед дека е во војна и многу повеќе троши од сите други, само во 2024 потрошила 40% од својот буџет и 9% од БДП за одбраната, нели како што кажав, сепак е земја во војна, што е енормно високо за земја која инаку не би во случај толку трошила, но на пример САД се водечки во светот со 3,4 од БДП и 997 милиарди долари трошоци на одбраната, а веднаш зад неа е Кина, која нема многу транспарентност околу тоа зашто ги троши, но претпоставките, колку троши, но претпоставките се дека е околу 1,7% од нејзиниот БДП или 314 милиарди долари трошоци за војни потреби. Влегува ли Европа реално во трка за вооружување и дали може да го стигне ова што го прават другите? Дел од земјите на европско тло, особено оние кои што се на источното крило на НАТО алијансата, веќе забрзано уште од самиот почеток на руската агресија започнаа забрзано да го зголемат пополнувањето на своите одбранбени ресурси. Полска веќе надмина, мислам дека и над 4% од GDP-то, затоа што реално тие се први на линијата на евентуална некоја закана или предпоставена закана, и мислам дека тоа е практично притисокот кој што сега на некој начин се прави врз останатите земји кои заостануваат малку во постигнувањето на буџетот. И бидејќи припаѓаме и во рамките на алијансата, меѓутоа и сме дел од заедничката безбедносна надворешна политика на Европската унија, ќе треба малку и тие да вложат малку повеќе. Определувањето однапред на ова не би ја нарекла долгорочна, бидејќи е сепак само 5 години, меѓутоа некоја среднорочна, да кажам, стратегија. Определувањето на оваа сума има дополнителен поттик и така е одбранбената индустрија. Зошто? Затоа што она што го начнавте и вие, вложувањето или воспоставувањето на нови капацитети на таа индустрија чинат многу. И тоа е нешто за кое што ќе треба да се има подолгорочна исплатливост за да може да се започне со некакво производство. И практично овие документи кои Европската унија сега ги презентира ја имаат меѓу другото и таа цел да гарантираат дека новите капацитети ќе бидат одржливи на подолг временски период, се разбира, а ќе се успее да се надополни оваа празнина која што или ајде да кажам недостаток во делот на вооружувањето кој го има Европа во моментот. Како НАТО алијанса апсолутно сметам дека имаме капацитет да се одговори на било каков предизвик и закана или ризик по безбедноста, меѓутоа Европската унија или Европа ќе треба забрзано, се сложувам, да работи на тоа прашање. Госпожа Крстиновска, освен овие 150 милиарди долари од фондот безбедносната акција за Европа, Европската унија има уште неколку механизми со кои смета дека во рок од 4 години би можела да достигне средства од околу 800 милиарди долари инпут во развој на војната индустрија, нови војни технологии, вооружување и така натаму да не ги редам. Меѓу другото, тука е фискално ослободување, клаузула, поточно трошоците кои ќе се дадат за одбраната една држава кој ќе ги прави инвестиции, да не се пресметуваат во како прекршување на фискалната политика на Унијата, односно како дефицит, ќе бидат иземени. Ова скратувам сега да не навлегувам подлабоко во тие економски анализи. Потоа Европската комисија пресметала дека на таков начин за 4 години би се ослободиле средства самите држави
ослободени од тој фискален товар дека се влегуваат во дефицит и расте процентот нели за задолжување, ќе би ослободиле околу 650 милиарди евра за 4 години за одбраната. Потоа се отвараат кохезивните програми за трошоци во одбраната, ги отвара Европската унија. Европската инвестициона банка исто така почнува проекти за финансирање за одбраната, а ќе се помагаат и приватни компании инвестирање во одбраната. Кога ќе се земе овој цел пакет, тука станува збор за не 150 милиарди, туку за многу повеќе, освен одбранбено, дали ова значи и буст за европската економија, бидејќи овие пари ќе се свртат низ европската економија на различни начини, бидејќи вооружувањето и војната индустрија поврзана со ресурси, со логистика, офаќа многу области економски, дали ова освен одбранбено и само и плюс и економски мотив за европската и буст поточно за европската економија. Да, секако Европската унија, како и вообичаено кога донесува нови политики, ги подкрепува со сериозни истражувања, наоди и проекции. И овој пат, имајќи предвид дека одбраната е навистина чувствителна област во која што традиционално ЕУ немала многу големи надлежности, и сега некако Европската комисија преку делот одбранбена индустрија добива поголеми надлежности и повеќе се вклучува во делот на одбраната, така што јасно е дека целта е повеќекратна. Значи не е само подигнување на европската одбранбена готовност до 2030 година, туку тоа несомнено ќе има позитивни ефекти за јакнењето на европската конкурентност. Бидејќи, како што споменавте, на одбраната не се гледа повеќе тесно само преку призмата на вооружување или оружја. Тука станува збор за воена мобилност, значи добар дел од тие средства ќе бидат насочени кон воспоставување на коридори со двојна употреба за цивилна и воена употреба. Кај нас, например, го имаме коридорот 8, кој што се гради, кој што е исто така паневропски коридор, НАТО коридор, и ќе има таа двојна функција, и цивилен коридор и коридор за воена мобилност. Понатамо, оно што се обидува Европската унија исто така да постигне е некоја поголема синергија меѓу стоките и технологиите со двојна употреба, така што производи кои што традиционално се размислува во цивилна смисла, почнувајќи тука од дронови, меѓутоа и секакви други софтвер и различни технологии кои што првично се користеле за цивилна употреба, понатаму ќе бидат на некој начин разгледани како може да придонесат кон таа европска одбранбена готовност, така што се работи за еден нексус кој што поврзува различни области под капата на европската одбранбена готовност, и доколку паметно се спроведе, секако дека ќе има повеќе придобивки од само одбранбената готовност. Инаку само малку за статистика ќе одземам време. Европската одбранбена индустрија забележува значително зголемување на вработеноста во 2023 година. Така, за број на работни места се достигнати 581.000, за разлика од 2021 кога имало 511. Значи за 2 години има околу 70 нови вработувања во војната индустрија во Европската унија, а исто отстварила промет војната одбранбена индустрија од 158 милиони евра во 2023 година, што е зголемување за 16,9% во однос на 2022 година. Ова само чисто како показател колку е тоа веќе не само одбранбено, туку економски показател на како се економијата, војната економија, колку станува се помокна во Европската унија. Дали може регионот да искористи нешто од ова? Не зборувам само како тоа, ќе ја прашам господја Петровска, колку Македонија има капацитет и каде може да се најде, туку дали може да искористи и надвор од тоа, од самото чувство од ова што го прави Европската унија, и одбранбено, но и економски.
Кога зборуваме за регионот, мислам дека треба да имаме предвид дека различни држави имаат различни односи, различна амбиција да станат дел од Европската унија и исто така имаат различна внатрешна ситуација, односно различно ниво на потенцијал да се вклучат во тие текови или да искористат нешто. Да ги земеме на пример Србија и Босна и Херцеговина, од почетокот на војната во Украина и во овие две држави се бележи навистина значителен напредок, раст и развој во поглед на наменската индустрија, одбранбената индустрија. Знаеме дека овие држави, впрочем како и ние, имаат некое наследство од Југославија, меѓутоа многу вешто успеа да го мобилизираат, да искористат постојната инфраструктура, постојните фабрики, за да почнат да произведуваат поголем капацитет оружје, да ги диверзифицираат производите и да започнат да извезуваат во Украина. Конкретно само за Србија бројките се некаде 800 милиони евра извоз во Украина од почетокот на војната па се до минатата година. Значи регионот несомнено има потенцијал. Ако видиме паралелно и Албанија и Косово прават напори да ги ревитализираат сопствените одбранбени индустрии. Албанија неодамна потпиша меморандум за соработка со Обединетото кралство за производство на воени возила. Така што државите во регионот веќе и активно се обидуваат на некој начин да станат дел од таа заедничка основа на одбранбената индустрија и технологија. Меѓутоа сепак зависи од амбицијата, од нивото на подготвеност и од нивото на визија колку останатите држави од регионот и колку ние тука во сето тоа ќе успееме да искористиме и да се вклопиме. Мисля, Петровска, токму ми е тоа прашањето за вас. Имаме ли капацитет и каде, на каков начин да го искористиме ова? Дали логистика, воена индустрија немаме? Имаме Самоков сега преименувано, помогнете ми да не го барам по хартиите, Атас Груп. Имаме исто и приватна исто фирма која работи главно со барут, поточно за муниција, ако не се лажам, но имаме ли други ресурси, логистика, капацитети за да понудиме нешто или каде би можеле да се најдеме во овој цел пат каде што е тргната параметар, да кажам, каде што се раздвижува сега таа воена економија во Европа? Ако го имаме предвид сето ова што пред малку го зборувавме во поглед на тоа кои се плановите на Европската унија и на Европа во делот на зголеменото вооружување, и тоа поприлично интензивно, Македонија може да има одлична шанса тоа да го направи. Што може да понудиме? Меѓутоа, во моментов да понудиме не, меѓутоа можеме со поддршка на државата апсолутно да бидат отворени капацитети кои ќе бидат конкурентни на овој пазар. И за тоа мислам дека барем од делот на човечки ресурси овдека има луѓе кои работеле порано и во Самоков во времето кога функционирал под капата на државата, во Еврокомпозит и така натаму, кои ќе можат да помогнат во тој процес, меѓутоа се разбира и со воведување на нови технологии. Албанија склучи таков договор, кој кажа тоа и соговорничката, со Велика Британија дека ќе произведуваат воена опрема. Ние можеме да се вклучиме и во зголемената потреба за производство на амуниција, меѓутоа апсолутно имаше една идеја која што не знам докаде е со реализацијата за производство на дронови во склоп на оваа компанија приватна која вие кажавте, со мала поддршка се разбира од државата. Инвестициите во одбранбената индустрија се многу скапи. И од тие причини за Република Северна Македонија е потребно државата да има дали фонд, дали тоа ќе биде преку доделување на државна помош, да им помогне на приватните компании кои дел од нив сега се генерално ориентирани кон увоз-извоз, освен оваа поголемата која споменавте, која има значително големо производство на муниција, меѓутоа исклучува само муниција, меѓутоа не е само муницијата во тој дел. И она што е исто така многу важно, за да можеме да бидеме
економични со буџетот кој го имаме на располагање е Македонија да се приклучи кон заедничките набавки. И таква една иницијатива уште додека бев министерка за одбрана подпишавме во рамките на НАТО алијансата, тоа може да се направи и во рамките на оваа иницијатива од ЕУ, каде што по некои пресметки кои тогаш ги правевме, цените кои би ги добиле со учество во таквите заеднички набавки би биле за некои одредени производи дури до 30% поевтино. Тоа значи дека 30% од буџетот на одбраната во нашата држава би бил заштеден. Меѓутоа, да се вратам на суштината, дали економски можеме да имаме придобивка од оваа ситуација? Апсолутно сметам дека да, меѓутоа е потребен државен план и е потребно државата да застане зад приватните компании кои, како што реков, во Република Македонија постојат, меѓутоа за жал веројатно ги немаат доволно средства за тоа да го направат. Беше подпишана и неодамна пред некој месец еден вид на меморандум за соработка или спогодба помеѓу исто така приватна фирма од Македонија со турска компанија во делот на размена на искуство, размена на знаење и технологии токму во производство на дел од воената опрема и вооружување, што јас лично го сметам како позитивен чекор. Министерството за одбрана и армијата, бидејќи нели се носители на одбранбениот систем, преку ние бројни договори кои ги склучуваме за различен вид на набавки, особено договорите влада со влада кои се склучуваат, практично може да бидат искористени и да се искористи политичката добра волја од двете страни, практично и дел од тоа знаење, и дел од тие технологии апсолутно да не бидат пренесени и веројатно и овој подпишување на овој договор со една од компаниите од Република Турција практично и како резултат на претходните договори кои како министерство сме ги имале склучено со Република Турција за набавка на артилериски системи. Госпожа Крстиновска, што треба да направи Македонија за да биде поконкурентна за новата можност, ако знаеме дека се уште сме далеко од тој, изборувавме и пред малку какви се проекти постојат за да се приближиме економски до Европската унија, се уште не сме ни, да речеме, ни до половина пат до таму. Значи, што е потребно да се направи сега за да се искористи оваа можност, оглед дека уште од вчера почна да течат роковите за европските држави да поднесуваат, има 2 месеци рок да ги поднесат плановите што и како планираат да користат од овој фонд. Може ли да го стасаме тој рок? Тоа пред се зависи од моментот дали нашата влада... Што ни го кажа госпожа Петровска, дека нели треба поддршка од државата, планови допрва ако правиме? Апсолутно се работи за дејност која што е во голема мера уредена и дури приватните компании мораат да соработуваат со државата. Има лиценци, дозволи кои што се необходни во секоја една фаза од процесот и имајќи предвид дека одбраната од друга страна е област за која што не се дискутира многу во јавност, има делови кои што се класифицирани, кои што едноставно не се јавно достапни. Јас можам само да се надевам дека владата и Министерството за одбрана имаат некаков план или барем разработуваат некаков план за да можеме да се вклучиме во сите тие иницијативи. Кога зборуваме за конкурентноста, ние конкурентноста како држава мораме да ја поттикнеме, да ја подобриме во сите буквално економски дејности. Во сите сектори се соочуваме со одлив на кадар, со намалување на квалитетот на кадарот. Имаме сериозни проблеми во поглед на квалитетот на образованието кое што го испорачуваме и сето тоа до некаде сигурно влијае и врз сите видови на индустрија, вклучително и одбранбената индустрија. Меѓутоа треба да размислуваме и во поглед на некој хоризонтален трансфер на вештини, затоа што имаме кај нас странски инвестиции во други области кои што би можеле до некаде да бидат сродни со одбранбената индустрија, кои што можеби во овој момент се соочуваат со некакви проблеми. Еве, ние сме многу зависни од Германија, од германската индустрија и нашиот извоз таму, така што можеме да размислуваме и за некаков хоризонтален трансфер помеѓу индустриите на работна сила, доколку се покаже дека одбранбената индустрија нели се покажува дека е потенцијално корисна и полезна дејност, економска дејност за нас. Да, одбранбената индустрија не значи само
тешко вооружување, тука е и опрема, тука се униформи, тука се логистика, така што можеби би можеле да се најде нешто така за тешка индустрија и за војна индустрија, навистина треба и финанси и време да се направи. Пред да одиме на следниот блок на реклами, ова ќе го поврзам со нешто што се случува и во НАТО. И тоа што го кажав на почетокот и во најавата околу инсистирањето на САД, поточно изјавата на претседателот на САД Трамп дојде кога незадоволен, како што кажавте и вие, од тоа колку трошат некои од европските држави за финансирање за одбраната. И факт е дека последната барање на САД трошоците за одбраната да бидат 5% од буџетот на секој од државите, и тоа ќе се решава на следниот самит на НАТО во Хаг. Како гледате на ова барање на Америка и дали може да се испорача? Најголем број од државите се согласни, но што би значило тоа за Македонија? За Македонија, зависно од тоа на кој рок ќе биде проектиран тој 5% да биде постигнат. Ако е на период од повеќе од 5 години, мислам дека нема да биде оптеретување. Според моја информација на 7 ќе биде. Тоа е веќе прифатливо и како што реков и спомена во претходниот одговор, ако во одбраната се направи или се продолжи оној план кој ние го започнавме за паметна одбрана и правилно користење на ресурсите и оние кои што и вие спомнавте за двојна намена кои што може да бидат искористени, односно и во делот на цивилната заштита, меѓутоа и во делот на армиското вооружување, тогаш за Република Северна Македонија мислам дека нема да биде проблем. И она што е исто така многу важно е како што се зголемува процентот на одбраната, буџетот на одбраната, да не трпат останатите сектори во државата. Тоа е многу важно, особено не оние ранливи категории, социјална помош и така натаму, плати, пензии, се она што значи нормално функционирање на државата за сметка на зголемувањето на одбранбениот буџет. Затоа велам дека со добра стратегија, со правилно располагање со ресурсите, апсолутно сметам дека во период од 7 можеби до 10 години за Македонија тоа би било остварливо, затоа што без друго треба дополнително и многу да влажуваме. Одбраната има многу капацитети кои сега во овој период, да речеме, не се искористени или не доволно се искористени, а кои може да носат приходи во самото министерство, односно да го пополнуваат буџетот на одбраната. Така што мислам дека со една таква паметен пристап, мислам дека овој процент ќе биде остварлив, и мислам дека и министерот за надворешни работи на неговата средба вчерашна, чинам, со државниот секретар на Соединетите Американски држави изрази подготвеност дека Република Северна Македонија е подготвена да го прифати овој процент. Да, информациите се дека Македонија е една од земјите, поточно само една земја членка се против во моментов на 5%, инаку сите, вклучително и Македонија, прифатиле да процентот за изводување на буџетот од одбраната да биде 5%, со тоа што деталите се, како што и веќе и документот на НАТО излезе, дека ќе бидат од 2 дела, поточно прагот ќе биде за издвојување директно или hard defense, значи стрикно за трошоците на одбраната за опремување, модернизација и инфраструктура, ќе биде на 3,5% крената, а до 5%, поточно 1,5% ќе се надополнува со она што досега не беше сметано во делот на трошоци за одбраната. Тоа е токму што го споменавте вие, инвестиции во стратешка инфраструктура за која смета НАТО, сајбер одбраната, гранично обезбедување, тоа што досега не се сметало како трошоци за одбраната, но со ова се сака да им се помогне на земјите членки побрзо да го достигнат прагот од 5%, и тоа би било на рокот 7 години. Значи, зголемувањето би било за Македонија, ако е сега на 2,2, значи за 7 години би требало да достигнеме до 3,5, што реално е изводливо, како што велите на тој рок. Ако се продолжи со реформата која што ја започнавме во 2023, односно веќе беше доведена при крај на системот за управување со кризи, кризен менеджмент, кој што според
последниот проект кој што го оставивме во Министерството, требаше да биде реформиран и да дојде под координација на Министерството за одбрана, токму заради бројната опрема која Министерството за одбрана и армијата се разбере ја има, а може во даден момент да биде користена и за ваква намена, практично за Република Северна Македонија. Затоа реков ефикасно алоцирање на ресурсите и ефикасност при реформите кои во иднина ќе ги спроведуваме. Владата најави дека во тек е таа реформа. Мислам дека спомнаа дека се подготвуваат закони, така што еве, нека биде ова најдобронамерен совет за тоа како можеме да вистина да бидеме ефикасни и тие ресурси да бидат на располагање и на алијансата доколку се разбира затреба, меѓутоа пред се да ги штитиме она што се наши интереси. Република Северна Македонија изминатите години навистина имаше сериозни предизвици со разни природни непогоди од различен карактер, така што мислам дека тој дел од системот треба да не биде приоритет, еве да речам како национален приоритет да го ставиме. Тука ќе направиме втора пауза за реклами и одиме во завршницата од емисијата. На самиот крај сме од емисијата. Со мене во студиото се две дами. Тоа е госпоѓа Славјанка Петровска, поранешна министерка за одбрана и актуелен пратеник во Македонското собрание, и Ана Крстиновска, основач и председателка на ЕСТИМА. Бидејќи сме сосема на крај, за уште еден сегмент од европската одбрана или од стратегијата е тоа економската безбедност. Тоа е нешто што малку се споменува, а кај нас има големо значење, поточно одржливоста на секоја земја со ресурси, со инфраструктура во услови на криза. Како стоиме по тоа прашање, дали Македонија ги следи тој правец кој го прави Европската унија, за да се вие го споменавте тоа на почетокот, дали имаме капацитет за самоодржливост, поточно дали сме економски безбедни? Економската безбедност е можеби еден од најактуелните концепти на Европската унија, кој што се привлекува буквално низ сите можни области. Значи, не зборуваме повеќе за доволно храна, доволно енергенси, за оние основни економски потреби, меѓутоа зборуваме за концепт кој што опфаќа сајбер безбедност, критична инфраструктура, понатаму самодоволност во широк диапазон на производи, технологии, суровини и така натаму, и тоа е нешто што ЕУ од минатата година кога ја усвои сопствената стратегија за економска безбедност се обидува да активно да го спроведе, и нешто што ние како држава кандидат и држава која што е непосредно поврзана со ЕУ, зависна од ЕУ, имајќи предвид дека ЕУ е наш најголем трговски партнер, инвеститор и донатор, мораме да го следиме. Европскиот концепт за економска безбедност се состои од три столба. Првиот е тој што го споменавте вие, јакнење на сопствената конкурентност и самодоволност. Вториот е концептот на намалување на ризиците поврзани со трети држави, без разлика дали станува збор за увоз, извоз, инвестиции од тие држави. И третиот е градење на партнерства со држави кои што ги споделуваат истите проблеми, загрижености и вредности како и Европската унија. Ние како држава, мислам дека сега допрва почнуваме да размислуваме на сите овие три фронтови. Од една страна се соочуваме со некои структурни пречки во поглед на нашата конкурентност, затоа веќе изборувавме во поглед и на одбраната, и мораме навистина да се обидеме да станеме поконкурентни. Исто така мораме да се обидеме да следиме она што прави ЕУ, бидејќи не би смеле на некој начин да ја пропуштиме можноста кога ЕУ, европските компании се повлекуваат од држави како што се Кина, предходно беше Русија или други држави кои што ги гледаат како ризични или далечни, треба да делуваме проактивно и да се обидеме дел од тие компании да ги добиеме кај нас и во регионот. Понатаму исто така работиме активно на своевидно диверзифицирање, односно склучување на различни договори, различни партнерства со трети држави, со цел да ја зголемиме нашата економска понуда, меѓутоа и опциите кои што ги имаме во сите овие делови. И конечно нешто што не сме почнале да правиме, меѓутоа од минатата година има некои раздвижување, тоа е во делот на намалување на ризиците. Почнуваме како држава да размислуваме за воведување на механизам за скрининг на странски инвестиции, како обид да се
привлечат квалитетни инвестиции кои што нема да повлекуваат некои ризици по безбедноста, по јавниот ред или по некои наши стратешки интереси. И понатаму има тука цел механизам, цел пакет на алатки со кои што понатаму ќе треба исто така да се усогласуваме, меѓутоа тоа во основа е процес кој што сега го започнуваме како држава. Со Петровски, сосема на крај, еве вие бевте на позиција министер за одбрана, сега сте пратеник, дали сметате дека Македонија е економски безбедна земја? Еве, слушнавме што се треба да се направи, што не правиме, дали сметате дека сме економски безбедна земја во услови на криза или на некаков ризик? И јас би рекла, без да се разбира да ширам паника, меѓутоа би рекла дека треба да бидеме навистина предпазливи во тој дел, затоа што економската безбедност е дел или е главниот столб, би рекла, еден од главните столбови на националната безбедност и било каква зависност од земји кои можеби наведом не изгледаат безопасни сега во овој момент, можат во клучен момент да предизвикаат нарушување и на националната безбедност, и тоа практично го видовме со почетокот на војната во Украина, за тоа колку е важно да бидеме, па дури во делот на економијата, секогаш на вистинската страна, односно на страната на сојузниците и партнерите. И тука мислам дека не треба да имаме дилема, затоа што соработката со земји кои се членки на НАТО алијансата, членки на Европската унија или стратешки партнери, мислам дека е најбезбедната варијанта за Република Северна Македонија. Апсолутно имам разбирање и го поддржувам секој обид дополнително да се достигне економски развој, инвестиции дополнителни во нашата држава, меѓутоа и токму од причина што сме членка на алијансата, треба да бидеме внимателни. Ви благодарам многу на гостувањето, истече времето, останаа некои неодговорени прашања, но се надевам дека кога ќе почне се ова да се случува во Европската унија, ќе имаме повторно можност да разговараме што направи и како направи Македонија. Ви благодарам уште еднаш за гостувањето. Благодарам. Вам почитувани, и ви благодарам што бевте со нас и останете со програмата на Телма.